во рамките на проектот се спроведува низа активности заради подигање на јавната свест кај посетителите и локалните жители, значи беше поставена и изработена информативна табла, каде што посебно беше нагласено за заштитата на флората и фауната, правилата за однесување на посетителите, корисни информации како прикажување на мапа за се што би можеле да видат посетителите и да најдат тука во кањонот Матка. Понатаму како друга активност беа изготвени брошури Матка чуда на природата, кои што излегоа тројазични, односно македонски, англиски и албански. Заради поддршка на посетителите во смисла добивање на повеќе информации за вредности и значението на кањонот Матка, беше отворено туристичко информативното биро, кое што ќе биде во подуправување на Спелеолошкото друштво Пеони во соработка со градот Скопје. Се спроведува и низа други активности во смисла на постигнување на локален економски развој и развој на еколошки одржлив туризам во кањонот Матка, и за таа цел беше воспоставена едноставна инфраструктура како парковска опрема, канделабри, обезбедување на патеката и така натаму. Повеќе околу тоа би кажал представникот од градот Скопје. Значи, патеката исто така беше реализирана со финансиски средства на Глобалниот еколошки фонд. Целта беше да се обезбеди и санира делот од патеката, затоа што сметавме дека ќе биде многу интересна атракција за посетителите во контекст на развој на некои спортови, и беа поставени, значи, сајли, беа санирани опасни дупки и преломи, беше поставена заштитна ограда на одредени делови и така натаму. Во рамките на другите активности што се реализираа преку проектот, односно треба да се реализираат, тоа се еколошка едукација на локалните жители и социокултурно зајакнување на локалната заедница. Ова ќе биде реализирано во соработка со Обштината Саре, каде што ќе се направи еколошка едукација на учениците од основните училишта. И исто така ќе се организираат работилници за изработка на сувенири, претежно наменети за жените од Обштината Саре. Уште една, активностите поврзани со последната цел, односно промоција на кањонот Матка како наследство, како природно наследство на земјава, беше, значи, организирање на денешниот настан на промоцијата „Ја сакам Матка“, која што е воедно и презентација на проектов, и исто така беше остварена соработка и ќе биде остварена со повеќе туристички агенции за да се промовира Матка како туристичка дестинација интересна за домашните и странските посетители.
Овој проект е уствари сочинат од 4 цели. Цел, например, за локалниот економски развој на оваа област и подобрување на инфраструктурата, потоа диверсификацијата на спортските активности, како втора цел е уствари и едукацијата на местното население за одржливиот туризам, за заштита на природните убавини што ги има, тоа за геодиверзитетот и диодиверзитетот, потоа едукација на посетителите за заштита на оваа област и на местното население. Затоа се направени доста добри брошури, како што е оваа брошура. Потоа направено е овие информативни табли, направен е информативниот центар, кај што се може да се добијат информации за све што има оваа област и што може да се посети и како треба да се однесува посетителот за да не се оштетат овие природни редкости што ги има оваа област. Ние, освен овој проект, ние продолжуваме понатаке. Веќе се направени, например, до сега е направени овие кандалабри, 12 кандалабри, после реконструирана е патеката од клинот до високиот рид, т.е. до пештелата Врело, изворот Врело. Потоа направени се новата парковна опрема, како клупиве, потоа новиот информативен центар, реконструиран е и планинарскиот дом, а понатака се има предвидено е според проектот да се направи целосна ограда, значи од 3,5 километри и на крајот, кај што се стигне тоа до високиот рид, да се направи направен е веќе проектот за пешачки мост, еве го овдека, веќе е готов. Потоа направен е проектот за музеот етнолошки, за музеот за флора, фауна и за сите природни редкости што ги има. Ова тој проект е веќе при крај. Направени се веќе проектите и за паркиралиштата, ќе се прават 3 паркиралишта. Долниот дел кај карката стаза и крајнава е овдека кај што е контенерот. Значи, за да може, например, посетителите кои ќе дојдат да бидат во близина на пленарскиот дом, да можат и со и туристи кои ќе сакат да се сместат во пленарскиот дом, да ми бидат во близина на овој објект. Исто така, во проекте е осветлување на пештерата, правење нова патека, озвучување на пештерата, потоа патеката од Прело до Крштелна и Убава и патеката од Планинарскиот дом до манастирот Свети Тројца и Марковиот град.